Doždot koji vrne već je nekoliko dana, koji ne je toliko intenziven, no je dolgotrajen, dava pozitivne očekovanja za zemljodelcite koji što zimištata ги наводнуваат од водата во вештачката акумулација Калиманци. Се забележува дека количината во реките кои се сливаат во оваа хидроцентрала е доста зголемена. Врнежите кои ги има последниве неколку дена, тие не се толку интензивни, но се подолготрајни, се зголемува водостојот на реките во Источна Македонија, а тие го полнат езерото Калиманци, така да ќе има и поголема количина на вода во самата акумулација, а со тоа се подобруваат условите на земјоделците кои што ги наводнуваат своите полиња токму од водата на вештачкото езеро Калиманци. Врнежите кои што се тивки без голем интензитет се многу подобри бидејќи водата постепено се впива во самата почва која мора да ја има за успех на земјоделските производи, велат анкетираните граѓани. Па ја мислам дека е добро. Не. Ќе помогне ли на земјоделците да имаат повеќе вода? Па би требало да помогне. Тоа е големи количеството на вода. Да, па и на водата, и на земјоделството, на сите работи. Па убаво е и за народ, убаво е и за почвата, за воздуху, за луѓето. Доста беше тие суви воздуси, така и количеството на вода ќе се подобри. Ќе имаме вода доволно. Не се секој ден, требаше и дошим помалку. Мора така да е, што друго. Снег ќе нема. А, не верувате се подобри, ќе се врне тие денова. Е, па, ако има дошки, има и наводнување, ќе има и подобро. Честите врнежи од дошт, а на повисоките места и снег во текот на зимото, а колку ќе ги има останува да видиме, со надеж дека ќе има доволно количина на вода кога ќе биде топло и сушно во летните денови.